Синоќа во киното Фросина при Младинскиот културен центар во Скопје имаше успешна премиера на представата Мрзливата жена и метлата во организација на Центарот за помош на лица со ментален хендикеп порака Неготино од Неготино. Мрзливата жена и метлата е насловот на театарската представа која во организација на Сдруженијето за заштита на лица со ментален хендикеп порака од Неготино ја подготвија лица со пречки во развојот заедно со средношколци и студенти. Представата представува преработка на народната приказна, а проектот за вклучување на лицата со посебни потреби во секојдневниот живот е помогнат со донација од Елем. Председателката на порака Гордана Трајковска денес информираше дека се презадоволни од тоа како помина премиерата на театарската представа, која синоќа со почеток во 19 часот беше изведена во киното Фросина при Младинскиот културен центар во Скопје. Ваквиот начин на непосредно вклучување на лица со попреченост во менталниот развој во активности од областа на културата придонесува многу во нивниот личен развој, подигање на степенот на нивната самодоверба и самопочит и нивното повисоко ниво на чувство на достоинство. Од друга страна, преку реализацијата на ваков вид на театарски представи, пошироката заедница и граѓаните имаат можност да ги видат нивните потенцијали и капацитети, а со тоа да се влијае врз подигање на јавната свест дека и лицата со попреченост во менталниот развој се дел од заедницата и заслужуваат еднакви можности, рече Трајковска. За сите тиквешени кои сакаа да ја проследат театарската представа, локалната самоуправа Неготино обезбеди бесплатен превоз со автобус. Тргнувањето беше во 17 часот од пред 11 катницата во центарот на градот.